Здраво, јас сум Лара, а мојот избор на ташна за денес е оваа борда ташна од Јова. Прво морам да кажам дека многу ми се свиѓа самата величина на ташната, затоа што внатре ми собира доста работи, а често преферирам да носам мали ташнички, кои што се во интересна боја и со интересна текстура, па може да видиме што имам денеска внатре во неа. Прво ќе започнам со мојот телефон како нешто што ми е најважно да го имам во мојата ташна. Ми се допаѓа што го собира внатре и без проблем можам секогаш да го имам внатре во ташната. Оваа шнола за коса, често знам во ташна да имам или шнола или стегач, затоа што во текот на денот ќе ми смета косата или ќе ми стане многу жешко, па ќе сакам да ја фатам. Потоа го имаме овој новчаник. Без мојот новчаник не одам никаде. Секогаш го имам во мојата ташна. И без нив не одам никаде. Го имам ова мало парфемче. Денешниот избор е Light Blue од Dolce Gabbana. Често знам да имам мал парфем во мојата ташна, затоа што ако сум искочена, на пример, подолго време и нема да се вратам дома, сакам да имам парфем во ташна. Го имам и овој сјај за уста. И исто така, што е интересно, на оваа ташна ги имам овие привезоци, во кои што, на пример, како денеска, имам ставено балзам за усни, кој пример во други ташни го имам внатре, па треба да ги извадам сите работи дури да стигнам до него, а тука ми е сѐ перфектно организирано благодарение на овие привезоци. Потоа ги имам овие наочари, кои што чисто ги носам само за естетика понекогаш, за да мојот аутфит можеби изгледа поинтересно. Најинтересниот дел од оваа ташна се овие мали прегради или џепчиња кои што ги има внатре, во кои што можете, пример, да носите пари доколку не сакате да носите новчаник, или пак да носите, како мене денеска, вакви сентиментални работи, како, на пример, овој интересен беч, кој што е во форма на слонче, а сите знаеме дека слончињата асоцираат на среќа, па често знам да го носам или кога имам испити на факултет, или па кога имам некој настап. Го имам ова ланче, кое што ми е подарок од мојата мајка, во кое што има шкорпија, а таа е шкорпија во хороскоп и ми е драго да си го имам секогаш со мене, затоа што многу ја сакам и ја поздравувам. Потоа, ја имам оваа паричка која што оваа година ми се падна за Бадник и верувам дека ми носи среќа. Така да, или ја носам во новчаник, или ја носам, како на пример во оваа ташна, во овие мали џепчиња. Исто така, уште едно нешто интересно кое што го носам во ова привезоче е ова USB, во кое што ги имам матриците од моите песни и често знае да ми затреба на моите настапи кога настапувам со диџеј, доколку има некаков проблем, да имам бекап опција. Тоа би било сѐ за денес. Ова е мојот избор, бордо ташничка од Јова.